Жардиниерите од десната страна на булеварот Тодосија Паунов во Кочани добија нови садници. Согласно програмата за заштита на животната средина за тековната година, Општина Кочани во соработка со граѓанскиот сектор спроведе акција за озеленување. При тоа се посадија поголем број зимзелени садници од видот туја. Активноста е продолжување на веќе почнатото пролетно озеленување на градот, што во рамки на денот на пролетта ќе трае до крајот на овој месец. Во оваа акција, во изминатите десетина дена, како и денеска, се засадени од страна на локалната самоуправа, поддржани јавното предпријатие и, како што реков, граѓанските организации, невладиниот сектор, 300 садници и остануваат уште 200 садници кои ќе бидат поддржани од страна на јавното комунално предпријатие, што значи во оваа акција, во овие изминати десетина дена и наредната седмица очекувам дека ќе бидат засадени преку 500 садници во градот Кочани. Средствата за набавка на 300 садници се обезбедени од буџетот на општина Кочани, а останатите се обврска на комуналното предпријатие Водовод. Представници од неколку граѓански организации кои учествуваа во акцијата за засадување нови садници ги поздравија мерките што ги презема општината и упатија апел за совесно однесување кон градското зеленило. На покана на општината да присуствуваме на оваа акција, ние со задоволство ја прифативме и гледаме дека брзо ја завршивме планираната цел и гледаме дека ова стварно има добар ефект и дека вроди со плод целата оваа акција. Им благодариме за поканата, им благодариме на другите здруженија кои беа присутни и сега останува само на нас граѓаните да го чуваме тоа што е сега денеска засадено. Така да се надеваме дека вакви акции во иднина ќе има и ние секогаш ќе одговориме се што е позитивно за нашата општина, а посебно во донесувањето на зеленило и тоест на кислород во нашиот град. Се планира булеварот Тодосија Паунов дополнително да се уреди и со разделно зеленило. Наскоро ќе почне и облагородувањето на двата кружни тека, што оваа улица ја спојуваат со улиците Киро Кикенски и Македонска.